Прва награда за најдобра кореографија и најдобра изведба освои фолклорниот ансамбл Кочани на Меѓународниот балкански фолклорен фестивал, што викендов се одржа во Приштина, Република Косово. Во конкуренција од фолклорни групи од Косово, Албанија, Србија, Бугарија, Турција и Романија, кочанските фолклористи се вратија со освоени две први награди. Ние учествувавме на концертот во саботата, и се претставивме со три кореографии, со кореографија Овче поле, со машкото оро Чангулово и со женското оро Лазаринки. На фестивалот зема во двата дена, на двата фестивала, зема учество негде околу 17, 18 групи и од сумирањето од двата дена ние ја зазедовме првата награда за кореографија и сценска изведба на женската група од фолклорниот ансамбл за орото Лазаринки. До крајот на овој месец за кочанските фолклористи следува гостување во Словенија на фестивал кој што го организираат Македонците во градот Јесенице. Инаку, во последните три години фолклористите од ансамблот Кочани се доста активни во изучување на нови кореографии и ора, под раководство на нивните ментори и наставници Ристе Ѓоргиев и Ана Николова, кои што доста амбициозно влегоа во раководството на ансамблот. Станува збор за изучување на ората Овче поле, Малешевија, Малешевка, Лазаринки и Пијанец.